Паѓаат и последните барикади и Ламборгини потврди дека ќе дозволи електрични коњи да му ја сочинуваат ергелата. Веста ја соопшти првиот човек на компанијата Штефан Винкелман, кој ја презентираше деловната стратегија за блиската иднина. Според неа, првиот хибрид, најверојатно Урус, ќе биде представен во 2023-та. До наредната година ќе биде електрифицирана целата гама, а потоа ќе стигне и целосно електричен модел. Целата постапка ќе биде изведена со помош на енергијата од Фолксваген, иако освен знаење, засега не е јасно што италијанците би можеле да превземат од матичната компанија. Очигледно не многу, бидејќи за овој пресврт во технологиите Ламборгини во наредните 4 години во развој на нови погони ќе вложи 1,5 милијарди евра. Како резултат на тоа, просечната емисија на јаглерод диоксид на гамата ќе биде преполовена. За жал на октанските зависници, сите верзии на атмосферските V10 и V12 машини безусловно ќе бидат пензионирани и заменети со унапредени хибридни погонски единици. Што се однесува до електричниот модел, се претпоставува дека тоа ќе биде спортска лимузина базирана на Порше Тайкан, кој Винкелман без да открива детали ја најави како четвртиот модел во гамата.